Драги наши, во денешната петочна анкета пред викенд ќе ги запрашаме охриѓани што значи зборот сигнификантно, дали воопшто знаат. Инаку зборот е со англиско потекло, а е доста попримен и во македонскиот јазик. Знаете што значи зборот сигнификантно? Не, слично. Сигнификант на англиски? Да, знам сигнификант. Ама што significant значи? Significant other, пример, кој ќе речеш, да. Како soulmate. Ама превод? Буквално не знам, не сум од овде. Ваше мислење? А, Грис, окей, thank you, thank you. Шер, ме ке биш ти бута. Nothing, nothing. I don't understand. А, you don't. Извините да ве прашаме, знаете што значи зборот сигнификантно? Не. На англиски сигнификант? Не знам. Значи. Извините да ве прашаме, знаете ли што значи зборот сигнификантно? Не. Не, не. Благодарам. Не. Окей, okay, хвала. Вие? Што? Што значи зборот сигнификантно? А, ме отепа. Но? Не. Не? Не. А што значи? Значајно, важно. Од англиски зборе. Не. Благодарам. Нисмо из Македонија, така да не разумеме. Сепа како? Значење збора, англиски збор е. Да. Те да ве прашаме, знаете што значи зборот сигнификантно? Сигнификантно? Да. Не знам точно да ви кажам. Би сгрешила зато, да. Да не се истрчувам, да. Зборе. А што значи? Значајно, важно, англиски збор, сигнификант. А, можев да препоставам, да, можев да поврзам. Фала, фала и вас. Зборот сигнификантно во превод значи забележително или значително. Најчесто се употребува при изразување на промена на вредноста на одредено обележје, дали е тоа нумерички податок, дали е тоа дескриптивно обележје, дали е тоа одредена вредност или одредена појава. Во насока на значително или сигнификантно зголемување, или значително намалување, или можеби значително подобрување, или значително влошување. Меѓутоа, секогаш се однесува на вредност која што се менува во позитивна или во негативна смисла, меѓутоа која што вредност, народно кажано, е за одредена промена која што е вообичаено поголема од даден просек, било да е тоа намалување или зголемување, било да е подобрување или да е влошување.